на Отца, Сина и Светиот Дух, сега и секогаш, и во вечни векови. Православните христијани денеска го празнуваат празникот раѓање на Пресвета Богородица, Мала Богородица. Црквата го востановила овој празник поради посебното значење што го има Пресвета Богородица. По тој повод празнување имаше во Тетовското село Сетоле. Чествувањето започна со света богослужба во патроната црква одслужена од протопредрак Исаевски, пошто следеше водосвет и режење на кумскиот и славските колачи. На празникот на Пресвета Богородица приносим ти Христе Боже наш, цио бескровни жертви во име Отца, Син и Светиот Дух, присно век веков, амин. Во името на Отца, Син и Светиот Дух, слава и чест на големиот ден на празникот, еви Панагичево. Да. Во името на Отца, Син и Светиот Дух, сега се, е, одлично, добро. Слава и чест на големиот ден, Господи, на Мајка Божја Богородица, приносим ти Христе Боже нас и бескревни жертви. Во името на Отца, Сина и Светиот Дух, сега секој вечно, амин. Во името на Отца, Сина и Светиот Дух, сега секој вечно, веку, амин. Сегда ни е присно веке веков, амин. Насмевка и задоволство на лицата на новите кумови. Среќни се што по неколку обиди паричката е кај нив. Аз се чувствувам многу пријатно, баш ми е мило, што на пет години, после пет години успеав да имам ваква среќа да ја добијам паричката и да станам кума за едната година. Многу среќа, успех, здравје на синовите, имам внуци. Имам три внуци, една внука и две мушки. Се на љубаво, да биде успешна. Многу ни се допаѓат и одлично. И мислиме во иднина почесто да бидеме тука. Па ја почесто доаѓам со другарот Крстовја од Сетоле. И многу ми се свиѓа. Сега и среќа ни падна ова паричкава. Па да видиме со Господ напред среќа да ни донесе на цела фамилија, внуци, сино и тоа. Инаку црковниот одбор и жителите на селото со своји средства и донации во дворот на црквата градат голем летниковец, со што сакаат секој кој ќе дојде да има каде да одмори, со пријателите или семејството. Народот верува дека Пресвета Богородица е заштитничка на мајките воопшто и на леунките посебно, поради што жените што раѓаат ја повикуваат да им помогне полесно да се породат. Исто така се верува дека таа им помага и на жените што немаат деца. Православните верници секогаш со достојно внимание одбележуваат неколку празника поврзани со името на Пресвета Богородица. Мала и голема Богородица во ведение на Пресвета Богородица. Празникот познат уште и под името Света Пречиста, Благовештение, Благородичен појас, Покров на Пресвета Богородица, Собор на Пресвета Богородица. Затоа поголем број цркви низ цела Македонија го носат нејзиното име, а незините празници покрај со црковни свечености, народот ги празнува и со народни собири, што во минатото траеле и по неколку дена.